Се сеќаваш ли на самите почетоци, Цветанка, кој е оној, да кажам, прв стрес што си го доживеала, или некој од високи функционери да влегол во кујна да те посети или да ти честита за добрата храна? Па има, знаат да влезат и баш влезе еден странец, јас, нели, бев многу млада, 17 години кога се запослив. Првиот ден ми беше ударен со висока делегација и се исеков на машината за сечење сувомеснато, а ми беше срам да кажам, па тоа крвови. И, нели, ти се смееш и влага еден од гостите, а, нели, се смеевме, а кај јас сакам тоа да го прекријам и вика „Happy Kitchen“. А мене ми се плаче, ми иде да сфрлам све и да си одам, пошто Но професионалноста, оној кулинарски рецепт што најинтересно ти дошло или си имала предизвик да го подготвиш? Имаше мус од маслинки или колач од домати, каде што ние треба некои морли да имаш, ја немав доволно. Тоа се тие стресови, нели, барем за мене, нели, кога ќе е некоја делегација, дали ќе биде секако што, нели, треба да биде, да не, нели, има поплак или нешто. И тој период ми е малце така постресен, да речам.